на страв да не убие, нема змија да не обвие. Светиот Кога сме крстени во Господ Исус Христос, кога се исповедуваме на Него и во Негово име се покајуваме за грешките, простуваме на оние кои што не повредиле, си простуваме на сами себе си, тогаш и Господ ни простува. Кога сме чисти канали, тоа не значи совршени. Тоа значи богоугодни луѓе, луѓе кои што се стремат да дејствуваат според Божјата волја. Но, кога човек е потопен во таа блажина Господова, тогаш знае и осознава дека Исус Христос е Господ. Всушност, ние веруваме во Светото Тројство, во Отецот, во Синот и во Светиот Дух, но знаете дека Господ Исус Христос вели: „Јас и Отецот сме едно.“ Тој исто така вели: „Јас сум патот, јас сум вистината, животот. И никој не доаѓа при Отецот освен преку мене.“ Тоа говори дека навистина ние, преку Господ Исус Христос, живееме во еден нов живот. И одново сме родени, преродени, обновени. Стариот човек, некоја личност од нас која што лутала како изгубено јагне, сме го препуштиле во Божји раце и нашиот пастир, Господ Исус Христос, не прибрал во своето стадо. Спасени сме, што значи таа кожурка од нас, ние сме оставиле на крстот. Таа умрела, се раскрстила, затоа што го избираме новиот живот преку Спасителот Господ Исус Христос, што значи ново битие, нова суштина, потопена во Божјата светлина и светост.